Бесплатна IT обука на 220 лица, од кои 110 за јава програмирање, а 110 за софтверско тестирање. Агенцијата за вработување на Македонија веќе го распише огласот, а на истиот може да се пријават невработени лица до 29 години со почетни познавања за програмирање. Пријавените лица најпрвин треба да поминат низ тестирања, доколку освојат доволен број поени. Преку Агенцијата за вработување бесплатно ќе добијат обуката, која што инаку за едно лице би чинела над 1500 евра. Во наредниот период, лицата кои ќе се пријават на неколку пати ќе бидат повикувани, значи врз основа на периодот кога се пријавиле за оваа мерка, додат на предтестирање и веднаш ќе добијат договор за случување со Агенцијата за вработување и со тестинг центарот, односно тренинг центарот кој што ќе биде избран на тендер. До крајот на годината се надевам дека сите овие 220 лица ќе ги земат сертификатите и ќе се обидеме да ги понудиме на дел од компаниите кои што веќе отворија во Република Македонија работни места и своји представништва, а и воедно оние што веќе постојат во Република Македонија имаат потреба од вакви лица. Оваа мерка е дел од третиот грант на Агенцијата за вработување на Република Македонија поддршка за вработување млади лица до 29 годишна возраст, финансиран од Европската Унија за која се обезбедени 295.000 евра. Од 1.1.2017 година, според информациите кои што ги добивме од Централниот регистар, отворени се 67 нови компании од областа на информатичко-комуникацијските технологии, од кои дури 40 се во деностите програмирања, обработка на податоци и интернет портали. Ова значи дека секој трети ден во годинава се отварала програмерска фирма. Програмерите, инженерите за одржување софтвер и лицата за одржување софтверски апликации се на првите три места од 15-те најбарани професии на пазарот на труд во државава, покажува најновото истражување на Агенцијата за вработување.